Стефче и Сотир ќе водат најголемата битка во вториот круг на локалните избори за општина Карпош. Сотир влегува во вториот круг со некои 1400 гласови предност, исправете ме ако грешам, но далеку од тоа дека Стефче останува без шанси, напротив, и во ВМРО се свесни дека борбата ќе биде тешка до последната секунда, но што го најавив уште пред изборите, ако некој се сеќа, во кога кажав дека ќе биде многу тесно во Карпош и дека во Карпош сигурно ќе има втор круг. Предноста на Сотир во моментов се тие 1400 гласови, да кажеме. Ќе се обидам да направам една анализа, колку што можам пообјективна. Предноста негова се тие 1400 гласови, тоа што е ново лице, доаѓа од корпоративниот свет, но од друга страна го има еден Стефче Јакимовски, кој што се докажал како градоначалник, секој може што сака да каже за него, но тој ќе остане во историјата, барем додека не се појави некој подобар, како досега најдобриот градоначалник што го имал Карпош. Предноста на Стефче тоа што нели го има тоа искуство негово, го има тој карактер на булдожер, пошто не секогаш во општините можеш да ги бркаш работите така што нели ќе ги бркаш од канцеларија, напротив треба да бидеш крт, треба да си снаодлив, да го имаш законот на она уличната школа што се вика, за да можеш да туркаш таа работа. Од тој аспект Стефче има огромни шанси пак да биде во вториот круг да го надмине на некој начин Сотир. Но тука сега има многу простор за калкулации, ги слушам и денес по улица луѓе што разговараат баш за Карпош тука. Не знам, едни се на тоа дека левица ќе ги дале гласовите за нема да му ги дале на Стефче, пошто него сакале Стефче, СДС ќе му ги дал на Стефче, пошто тој бил нивни. Значи, тоа се такви калкулации што, знаеш, секогаш можеш да го поставиш прашањето што ако биде обрат. Затоа што СДС се јава една таква незавидна ситуација, да нема воопшто да ме зачуди утре да му ги дадат што се вика гласовите и на Сотир. Нели по сугестија на нечија сугестија, обично СДС е партија која што работи, функционира, делува врз основа на разни сугестии кои што најчесто од странство доаѓаат или од разни други амбасади доаѓаат, ако ме разбирате што сакам да кажам. Така што борбата тука ќе биде неизвестна до самиот крај. Друга предност е што, знаеш, кога имате 1400 гласови предност и кога луѓето, знаете, видат колку голема победа оствари ВМРО на избориве, на локални избори, обично по некој автоматизам психолошки се приклонуваат кон тие што се победници, но пак ќе кажам, тоа е предноста на Сотир во вториот круг, но пак ќе кажам, работата што го има спроти себе Стефче, еден стар волк, многу опитен во таа работа, многу снаодлив, се покажа за добар градоначалник, така што навистина ќе биде интересно што ќе одлучат карпошани во вториот круг. Дали ќе се одлучат за ново лице, тоест нова личност за градоначалник, олицетворена во Сотир, или пак ќе му ја дадат довербата повторно по пети пат, мислам, не знам, 4 мандата до сега беше, не знам колку беше Стефче, по пети пат ќе му ја дадат на Стефче. Значи, ништо не е исклучено, тука ќе биде, мислам, мртва трка до самиот крај, тоа на сите им е јасно, како што им е јасно на Сотир, на ВМРО, на Стефче, на сите останати кои што ќе бидат вклучени во таа борба. Тоа со гласовите што го слушам дека ова ќе му ги дал, тоа тие се најобични калкулации, ќе видиме, тука сега почнуваат игрите задкулисни. Ти направи ова за мене, ја ќе направам ова за тебе, но не навлагам ја од тие работи, ја се обидам само некоја објективна анализа да проценам на она што било, што е, кандидатите и така натаму. Што се однесува до град Скопје, тука беше искрено очекував во прв круг да ја заврши Орце работата, без да има втор круг, но извонредно лошиот избор на кандидат на Социјалдемократскиот сојуз, извонредно лошата кампања што таа ја тераше Каја,
Извонредно лошите настапи што ги имаше, киксовите што ги правеше на незините јавни настапи и во подкасти и не знам каде по телевизии, придонесоа за тоа да се случи една досега работа без преседан, да СДС да не биде ни приближно близко во борбата за градоначалничко место за град Скопје, тоест да заврши буквално на 5-то место, што доволно зборува за фијаското кој што го доживеа Социјалдемократскиот сојуз. Ово уште еднаш да им го потенцирам, додека самите се мачат во партијата да направат разлика помеѓу победа и пораз. Очигледно тука ги мешаат лончињата, повеќе ништо не им е јасно, ги имаат изгубено дефинициите што е победа, што е пораз, и додека се обидуваат да ги најдат и да направат разликата меѓу победа и пораз, не е лошо вака да ги подсетуваме преку примери. Нормално, во една таква ситуација, во една ситуација на извонредно лош Социјалдемократски сојуз, на извонредно лош кандидат за градоначалник на Скопје, изби во преден план кандидатот на Левица, Амир, кој водеше, реално кажам, една страшно допадлива кампања, буквално пресликана од еден не е битно, од еден кандидат, тоест градоначалник, амерички, не е важно, и битното добро го направија, таргет им беа младите, тоа беше и така направено во таков фазон, нели, непосредно опуштено директно обраќање на таргет групата, тоест на гласачите и така натаму, и нормално во една таква ситуација на лош Социјалдемократски сојуз успеа да избори гласови за да влезе во втор круг, во кој што е реално кажано, рече си е без шанси, но мислам дека и Левица беа спремни на таа работа, ова им дојде како бонус, овој пласман, така да кажам, за многу не очекувам во вториот круг и дека ќе има втор круг, но да се разбереме, Орце е во огромна предност, истата работа важи и за град Скопје, со самото тоа што самата на крилата на огромната победа на ВМРО ДПМН, сметајте дека и оние гласови од други партии кои што во првиот круг можеби не гласале за Орце, можеби гласале за партија од друга етничка група или припадност, партија која што има нели етнички предзнак, сметајте дека најверојатно овој пат ќе гласаат за Орце, едноставно така да работите, сите, како што реков и во првиот случај, сите некако имаат овој посвесна желба психолошки да се приклонуваат во вториот круг кон оној кој што кој што победил, да кажеме, во првиот или што во првиот случај со Стефче Сотир не мора да значи дека тоа ќе биде така, затоа што поради она што го кажав, Стефче носи огромен багаж зад себе, докажан во својата работа, а спроти себе има едно ново лице, нели, ново лице во како свој против кандидат. Така што исто така борбата за Скопје меѓу Орце и Амар, без разлика што е во огромна предност, Орце не смеа да го свати тој меч онака како што велат србите лакочемо. Напротив, треба да се потруди на некој начин да уште повеќе со овие се што му е вторава фаза на кампањата, или за вториот круг, да се обиде да допре до што поголема група таргет на гласачи. Они аналитичари во ВМРО веројатно знаат до кој не успеал толку да допре, ги имаат тие статистики. Овој пат да допре и до помладите, до ние кои што се на некој начин или иднината на градот, тоа си е нормална работа на пиарот на ВМРО и на оние кои што се во кампањата на Орце, тоа е нивна работа. Така што најубаво е и во борбата за Карпош и во борбата за Скопје сите кандидати што се да влезат максимално ангажирани, без разлика на првичните резултати кои што ги имавме во првиот круг, за да не им се случи некој непријатно или изненадување на оние кои што моментално водат. Така што тоа е и најдобриот пристап за да гледаме една интересна завршница во вториот круг. Тоа е како спортски пренос, ова го анализирам, го кажувам. И уште една порака, нели, до Социјалдемократскиот сојуз.
Ако вашиот лидер нема доволно доблест, нема срам, нема образ, да си поднесе оставка по фијаското кое што го доживеавте, рете барем вие да му ја побарате, многу гласно, многу јавно, без страф од тие околу него, бройлерите, што ги гледавме на телевизија, тие ани, мани, фани, банани. Затоа што ако не го побарате тоа јавно и ако не инсистирате он да даде оставка, фактички не само што ќе покажете дека си го заслужувате тој лидер таков каков што и сите оние околу него мани, фани, бани, сани, туку и ќе покажете дека едноставно тотално кај вас отсуствува нагонот за опстојување на политичката сцена, нагонот за опстанок. Со тоа ќе покажете дека едноставно повеќе во вас секоја трошка на политички живот, на политичка акција, на идеологија е буквално испарена од вашиот ментален склоп, од вашите тела. Така што без разлика дали он сака или не сака, ваше си е да побарате. Оти вака, ова што ви го прават искрено, мене, ја да сум дел од вашето членство, мене, да ви кажам, и дури навреден ке се осеќам. Некои тамо мани, фани, сани, банани, да ме убедуваат како мајмун, со бананата вака, како да кажам, дека морковот е банана. Буквално е така. Тогаш не можеш да не се осетиш како мајмун. Штета на вистина на кое дно падна овие луѓе, оваа партија, излезе дека и тоа малце членство што им остана, кога Ковачевски заминуваше од власт, дека и тоа мало членство Филипче успеа да му ебе мајката, да го тргне од партијата, да го демотивира, да го изолира и го доби, нели, тоа што го доби. Нормално не мора да послушате никого, ниту да примате било какви сугестии, може да се решите за втората варијанта, да си го сакате Филипче и уште да верувате дека тоа што ви го нуди е перспектива, консолидација и победа. Ето тоа. Ајде сега, имајте убава вечер. We stand here